Уште кога почнав да предавам и се обидував да ги научам студентите, односно учениците, да програмираат, а особено кога сакав да објаснам на другите зошто е важно да се започне со учење на програмирање на помлада возраст, знаев да цитирам една македонска поговорка која вели: «Прле се учи, магаре или магарица, потешко». Ова беше пред повеќе од 15 години. Во тоа време информатиката, односно компјутерското инженерство, беа правци на близката иднина, а сега се на сегашноста. Како член на Сдруженијето на информатичари на Македонија некаде во 2005-2006 година, се борев против една смешна идеја од Биро за развој на образование да се спои информатиката со техничкото образование. Очигледно дека добро сме ги објасниле нашите заложби и нашите идеи, бидејќи информатиката навлезе во образовниот процес, почнувајќи од трето одделение, односно од 8 годишна возраст. Ова Македонија во 2014 година ја стави меѓу првите 10 до 15 земји во светот кои што го предводеа овој процес на воведување на информатиката и компјутерското размислување во уште од најрана возраст. ЕУ во моментов пропишува стандарди за дигитална писменост кои што треба да се достигнат во образованието на земјите членки. Тие стандарди, како што еволуираат во последните 5 години, туку речи и се поклопија со она кое што ние го имаме предвидено и напишано во наставните програми по информатика кои што ги има кај нас во нашата држава. Она што сега се случува со така наречената нова концепција за образование, во основното образование, е враќање на многу чекори наназад. Да се стави на маса, а уште повеќе да се усвои идеја за спојување на информатика со техничкото образование, е нешто незамисливо во време во кое што живееме. Македонија е мала земја и тоа е земја во развој која што мора да се стреми да продуцира што е можно повеќе инженери по информатика, дури далеку над просекот на Европската Унија. Замислете во моментов, наместо 10.000 информатичари, да имавме 20.000. Кој поттик за економијата ќе беше тоа, ако знаеме дека софтверот како продукт е најчистиот извоз и најчистиот прилив на девизи во нашата држава? Со актуелната политика ние наместо од 10 да се стремиме да направиме 20.000, ние се стремиме да ги намалиме на 5.000. Што треба да се направи? Предходниот модел на информатика во образованието беше добар и треба да се врати. Со редовно журирање заради спецификите на областа. Треба да се вложи многу повеќе во обезбедување на технички услови за квалитетна реализација на предвидените содржини, да се вложи во квалитетна обука на наставниците и се разбира да се направи местото наставник по информатика да биде посакувано. Тоа може да се направи со нагодување на повеќе образовни политики. Така и на краток и на долг рок ќе имаме успеси и ќе продолжиме да бидеме исто конкурентни на пазарот и на светско ниво, дури и на олимпијадите по информатика, да постигнуваме уште подобри резултати од оние кои што ги постигнуваме во моментов.